Фолк фестивал Свети Никола организира градскиот хор Штип по повод празникот на градот. Утре вечер со почеток од 19 часот во Економскиот факултет при Универзитетот Гоце Делчев Штип ќе се реализира фестивалот. На истиот ќе има учесници од повеќе градови од државата, како и од соседна Република Бугарија. Посебни гости пак ќе бидат Драган и Лина Костадинови. По повод празникот Свети Никола, кој е заштитник на град Штип, Градски хор од Штип организира фолк фестивал насловен како Свети Никола. Фестивалот ќе се одржи утре на 20 декември со почеток во 19 часот во просторите на Економскиот факултет или поранешен Пионерски дом. Покрај градскиот хор, свој учество ќе земат и други хорови, како Прилеп, Крива Паланка, Пехчево, Гевгелија, како и од соседна Бугарија, од Кюстендил, кои ќе исполнат по неколку песни од својот репертоар. Како посебни гости на овој настан ќе бидат нашите бисерни грла Драган и Лина. Лазаревски упати покана до сите љубители на народната музика да присуствуваат на фестивалот, да поминат квалитетно време и да слушнат традиционални и добри мелодии. Ги повикуваме сите љубители на народната музика да присуствуваат на овој настан. Да напоменам дека влезот е слободен. Од името на хорот сакам на сите верници кои што слават и го носат името на овој светец, да им го честитам празникот. Целта на фестивалот е да се презентира добрата музика, граѓаните да имаат можност да уживаат, а воедно да се прослави и патронот на градот Свети Никола. Инаку градскиот хор Штип досега има настапувано речиси во сите градови во државата, каде што има освоено и голем број награди. Освен во државата, награди имаат и од останати држави од светот во кои имаат учествувано, како Турција, Шпанија, Бугарија, Полска и слично.